Финансиска спогодба за прекугранична соработка за 2011 година меѓу Република Македонија и Република Косово денес беше потпишана во македонската влада. Договорот е вреден вкупно 600.000 евра, а прекуграничната соработка за Европската унија е значаен инструмент за обезбедување балансиран развој и интеграција на европскиот континент. Компонентата на ИПА за прекугранична соработка е дизајнирана да ги промовира добрососедските односи, да ги унапредува стабилноста и безбедноста и да поттикнува хармоничен, балансиран и одржлив развој, бидејќи тоа е заеднички интерес на нашите две соседни земји. За косовската страна, соработката во економијата, културата, трговијата и во други области во пограничниот регион е многу значајна за создавање механизми кои ќе ги зближат народите и ќе овозможат да се засилат заедничките аспирации за членство во Европската унија. Регионалната димензија на ваквите политики ќе генерира позитивна енергија за промовирање на економска соработка и социјална кохезија. Владата на Република Косово е одлучна да ја зацврсти и промовира соработката со Република Македонија, и тоа од повеќе причини. Македонија не е обичен сосед на Косово. Ние имаме посебна и историска релација. Косовската влада ќе работи многу во идентификување на заедничките агенди и проекти. Евроамбасадорот Орав потенцира дека прекуграничната соработка помага и во развивање на довербата и разбирањето, а сето тоа е во интерес на развивање долгорочни партнерства. Европската унија, подлече тој, финансира пет прекугранични програми, а во периодот од 2007 до 2013 година над 25 милиони евра се посветени за прекугранични програми, со што се покажува посветеноста на Европската унија кон економскиот и социјалниот развој на граничните региони.